Јавната општинска установа Библиотека Искра денеска ја започна програмата во рамки на проектот Славење на Меѓународниот ден на литературата за деца, Другарувањето со книги ни е песта, фестивал за деца, книгите и музиката. Денес со музичка композиција на учениците од Основното музичко училиште Ристо Јуруков и трибина на тема „Со знаење и посветеност преку својата дејност го трасираме патот на најмладите кон книгата, читањето и писменоста“, на која учествуваа професор доктор Христо Петревски, професор доктор Христина Николовска, магистар Ели Макалзиева, професор доктор Јованка Денкова и доцент доктор Ана Витанова Рингачева и магистар Доне Донев, започнаа планираните активности. Во рамки на денешната програма беше промовирана и книгата за деца „Чудесен дар во годишен календар“, награда Ванчо Николевски за 2022 година од авторот Ели Макалзиева, чиј рецензент е професор доктор Елизабета Вандиловска. Јавната општинска установа Библиотека Искра во Кочани започнува одбележувањето на Меѓународниот ден на книжевноста за деца, 2 април, во рамките на проектот Славење на Меѓународниот ден на книжевноста за деца, Другарувањето со книгите ни е песна, фестивал на децата, книгите и музиката. Проект од национален интерес во културата, од областа на литературата и издавачката дејност, веќе седма година по ред поддржан од Министерството за култура, а има како програмска содржина, истиот има 12 годишна реализација досега. Проектот е поддржан и од Општина Кочани и нашите соработници поддржувачи, Ротари клуб Кочани Виница и компанијата Амфенол Технолоджи Македонија. Идејата на програмата е библиотеката со својата културна информациска дејност да ги поттикнува најмладите да читаат и да другаруваат со книгата уште од најмлада возраст, сметајќи дека со читањето истите ја развиваат својата креативност, бујна имагинација, но исто време ги зголемуваат своите вештини во јазичното изразување, критичното размислување и тоа е сигурен пат да имаме едни возрасни одговорни лица кои што ќе придонесуваат за својата средина. Проектот е од национален интерес во култура од областа на литературата и издавачката дејност на Министерството за култура на Република Северна Македонија, кој е поддржан од Општина Кочани, Ротари клубот Кочани Виница, компанијата Амфенол Технолоджи Македонија.